Некаде во 60-тите години од минатиот век, за потребите за наводнување на земјоделските површини северно од градот Велес било изградено вештачкото езеро Младост. Сега ова место претставува вистинска туристичка атракција. Ова е приказната за Велешкото езеро Младост. Езерото било изградено со цел за наводнување на лозовите насади и земјоделските плантажи во околината, кои често страдале од суши во минатото. Поточно, оваа акумулација направена е во 1962 година во долината на реката Отовица, на височина од 274 метри, со должина од 1,6 километри, широчина од 500 метри и длабочина до 25 метри. Површината на езерото е 52 хектари со зафатнина од 12 милиони кубни метри вода. Сомовите, езерскиот крап и водните патки се постојани жители на езерото, а околината ја красат ридови пошумени со густа борова шума која придонесува за пријатниот амбиент на езерото. Со цел да се зачува ова вештачко езеро и живиот свет во него, еколошките активисти од надлежните бараат поголема грижа. Најчесто езерото е посетено за спортски риболов, кајакарство, велосипедизам, како и за излети и угостителство. На брегот на езерото постои камп со приколка и шатори во кои често престојуваат луѓе во летниот период, а во околината се изградени и сѐ уште се градат голем број на викендички. Ова е единственото паметно езеро во земјава. Што значи тоа? Во рамките на екокампот можете да седнете на паметните клупи приклучени на соларно напојување и да ги полните вашите уреди додека уживате во овие природни убавини.